Повторно сообраќајка со потешко повредени лица на патиштата на истокот се случила ноќеска 5 минути по полноќ на магистралниот пат Македонска Каменица — Делчево. Во судир меѓу две патнички возила, Застава 125 и Шкода, со тешки телесни повреди се здобиле возачот на Заставата, 39 годишен, и 40 годишниот сопатник, двајцата од Делчево. Итно се транспортирани на скопски клиники за окажување на лекарска помош. Увид на местото на незгодата извршила екипа на полициската станица Делчево. Вчера на терен интервенирале и делчевските пожарникари по дојава за пожар. Избувнал во помошна просторија на местото викано Очипала. Пожарот е изгаснат. Свети-Николската полиција фати крадци кои оперирале во цркви. Сторителите на возраст од 25 и 33 години, двајцата од Свети Николе, се лишени од слобода. Од црквите Свети Николај и Свети Прохор Пчински во Свети Николе извршиле тешка кражба, ги украле парите оставени од верниците на иконите. Штипјанец пријавил кражба на возило додека во резервоарот точел бензин на бензинска пумпа. Полицијата го пронашла сторителот, 41 годишен радовишанец, во близина на Велес. 28 годишниот Штипјанец си го добил возилото Астра назад.